Бистро на сите рибари во оваа нова 2026 година. Од Сара Спорт Бистро. Еве, пополека се подготвуваме за оваа година со материјали за риболов, тоа што е неопходно, значи, потрошен материјал, секако. Е, сега, најпрво ќе кажам за морскиот риболов, затоа што во последно време е многу актуелен и многу луѓе ме прашуваат околу опремата. Во моментов рибата е активна, се лови салпа, се лови кефал, навечер и приквечер се лови, доста веќе е период за лаврак, кој се лови најчесто на бели црви и се прихранува со бели црви. Се лови исто така ципура. Во однос на јадиците, лавракот сака помалечка јадица, поситна јадица и многу мал мамец, односно едно до две бели црвчиња на максимум. Интересно е преку ден риболовот на кефал и на салпа. И најчесто сега во овој период удираат најголемите салпи, односно салпи и до 1 килограм. И тие, дури и помали која се, знаат често да ни ги кинат конците и тоа е навистина голем проблем. Затоа треба да имаме добри јадици пред се, кои што ќе ја уловат рибата, ќе ја закачат лесно, и јадици кои што нема да и дозволат на рибата да го скине конецот. Затоа јас најчесто користам, еве, тука сега ќе видиме поконкретно, или овнер, или бистро јадица. И тоа вака. Овнер 50560. Долг врат има. Добра е и за кефалот и за салпата, кога се лови, и овој долг врат нема да и дозволи барем во 80% од случаите на салпата да го помине ова вратчето тука на јадицата и да го прегризе конецот. Еве, тука под неа има уште една многу добра јадица, јас која ја користам, чика, овнер 50354. Идеална е за кефалот, а исто така ја користам доста и за слатководниот риболов, кога ловиме бојник, попадика и така натака. Бистро. Бистро.